14 милиони евра до крајот на февруари ќе се поделат на 496.000 граѓани по основ Мој ДДВ, потврдуваат од Управата за јавни приходи. Корисниците на Мој ДДВ кои немаат исплатена средства за претходните три месечија, треба да проверат дали во апликацијата имаат оставени точни податоци за трансакциска сметка на нивно име, за да може системот на УЈП да изврши исплата. Напоменуваат од Управата. Од Управата за јавни приходи наведуваат дека поради грешки 5157 кориснички профили не се во можност да примаат уплати и тие го одложуваат процесот на исплата. Ма дали очекувате исплата на Мој ДДВ? Да, и веќе ми е исплатено. ДДВ не зимаме, треба многу пари да потрошиш, а немаме ги тие пари толку за да земеш две илјадарки. Не си. Јас не и не проверувам. Не, давам ги на внуците таму, они си вршат работа, бе, не ми требаат пари. Купувам, ама не ги проверувам тоа. До сега се си ги исплаќале. На време ги исплаќат, проверуваме. Јас си проверувам. Законскиот рок за исплата на Мој ДДВ за четвртиот квартал од 2024 година е до 28 февруари. Откако ќе заврши реализацијата на редовниот поврат, Управата за јавни приходи ќе отпочне и со реализација на средствата за корисниците кои имаат неажурирани податоци и немало можност да се исплатат средствата во минатите квартали, изнесоа, меѓу другото, од Управата.